Локалната самоуправа ја организираше веројатно досега најдобрата манифестација спортист на годината. Ги додели наградите на најуспешните во спортот во поотделни категории на свеченоста организирана во хотелот Национал. Поради обраски во репрезентацијата, спортистот на годината Мартин Стоименов беше одсутен, а наградата во негово име ја прими неговиот тренер во карате клубот Партизан Јордан Чопетров. Градоначалникот Димитровски ја поздрави манифестацијата. Ова е едно докажување дека општината и покрај критиките што ги имаме постојано дека малку се издвојува за спортот, сепак настојува да од она што го има да го презентира пред јавноста, да го презентира пред сите спортисти. Мислам дека изборот оваа година беше доста реален, дека оние кои што беа пријавени самите заедно со спортските новинари ги избране добрите и според мене ова е една манифестација која што традиционално се одржува во општината, која што ќе продолжи и понатаму се одржува. Награди имаше и за спортистите кои влегоа во најтесниот избор. Иван Јанев, борач на Спартак и гимнастичарот на клубот за гимнастички спортови Кочани Ненат Атанасовски, како и за останатите Анета Георгиева, фудбалерка на Иднина С, гимнастичарите Христина Анастасовска, Петар Каров и Емилија Стојановска, кошаркарот на баскет Дино Любомир Ангелов, каратистот на Партизан Димитар Јакимов, борачот на Спарта Глиго Ранев и кошаркарите на баскет Дино Славко Нисов и Петар Георгиев. Признанија добија и младите надежни спортисти, категорија каде не се бираше победник, а која има за цел да ги стимулира талентираните спортисти кои ги прават правите чекори. Спортската стипендија заврши во рацете на борачот Иван Јанев. Па да, сега и официјално, значи, ми е доделена наградата за најуспешен спортист, стипендија за најуспешен спортист за 2013 година. И уште повеќе сега представува еден потик повеќе за работа за во оваа година. Ми се надевам дека наредната година ќе имам уште повеќе резултати. И годинава беше доделена наградата што е вон официјалната конкуренција спортска личност на годината. Му припадна на Виктор Симовски, кој во 2013-та направи редок подвиг, искачувајќи се на највисокиот врв во Европа, Елбрус на Кавказ. Ова признание секако значи потик за следни појаки акции од ова сега што бев. Кои се плановите за 2014-та? Може да се надфрли овој резултат? За овој може да се надфрли повисоки врвови од Елбрус во Африка или во Јужна Америка, меѓутоа тие тутури коштат преко 2.500 евра. Најдобар тренер за 2013-та е Никол Чоколев од Друштвото за гимнастички спортови Кочани. Бе прогласен, значи, тренер на, како најдобар машки тренер од страна на Федерацијата на гимнастички спорт на Македонија. Инако резултатите се земени во целост од и од женскиот дел и од машкиот, значи, што се однесува до успесите. Според будувањето беме подобри кај машкиот дел, гимнастички дел. Меѓутоа и женските исто така има успешни резултати. Секупниот пласман кој ги го собериме, значи, од машките и од женските успеси представува, мислам, значително место и во ранглистата, значи, на гимнастичката федерација, а еве и овде како представници од гимнастичкиот клуб од градот Кочани. Се надам дека Кочани е бил град на гимнастиката и ќе остане град на гимнастиката. Мислам дека се движиме по одлични патеки. Ако продолжиме секако со поддршка од општината, од спонзори и така натаму, мислам дека не само во државата можеме да земеме место и во на меѓународни натпревари, едно одлично место. За најдобар спортски работник беше прогласен Маријан Стоименов од женскиот фудбалски клуб Иднина С, а оваа екипа беше прогласена за најдобра во 2013-та. Пред цели се заблагодарам на организаторите кои ја организира оваа манифестација, пред се на новинарите кои што гласаа за нашиот клуб, кој е избран за најдобар клуб оваа година. Исто така, сакам да му се заблагодарам на нашиот спонзор Маријан Стоименов, кој ја спонзорира нашата фудбалска екипа, и благодарност до сите кои што не дружат, не гледаат и навиваат за нашиот клуб. Благодарници за подршката на спортот добија и спортските новинари.